Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. 70% од земјоделската површина во југозападен регион не се обработува. Ограничена продажбата на маслото за јадење по купувач. Вонреден инспекцијски надзор од Државниот инспекторат за животна средина за влевањето матна вода од Грашница во Охридското езеро. И Охридската подружница на Македонска пошта стапи во генерален штрајк за усогласување на платите со покачениот минималец. Интензивна градежна пролет најавува градоначалникот на Дебрца. За најавените содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес по свежото утро, во текот на денот времето сончево и многу потопло со пораст на температурите на максимално 18 степени Целзиусови, во текот на ноќта кон петок ведро и свежо. Утре над најголем дел од европскиот континент претежно сончево и топло со температури над повеќе годишниот просек за овој период од годината, локално во северна и североисточна Европа с големина облачност, нестабилно со врнежиот дожд. На Балканскиот полуостров во петок времето претежно сончево со локална облачност, но многу топло. Во северните делови на полуостровот со големина облачност. Услови за локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури од 19 до 24 степени Целзиусови. Во Македонија во петок свежо утро со утрински температури од минус 1 до плюс 7. Во текот на денот сончево и топло време со југоисточен и југозападен ветер. Максималните дневни температури во пораст, високо над повеќе годишниот просек во интервал од 18 до 26 степени Целзиусови. Во Охрид во петок свежо утро, во текот на денот сончево и топло. Минималната 5, максималната дневна 19 степени. Во сабота умерено облачно време, сончеви периоди, а во вечерните часови нестабилно со услови за локални врнежи од дожд. Температурата до 18 степени. Во недела облачно време со повелни врнежи од дожд. Дневна температура во опадење со вредност 10. Во понеделник во првата половина од денот нестабилно со врнежи од дожд, попладне умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и свежо. Дневната температура 10 степени Целзиусови. Атва Хоум Центар на нова локација. Во новиот продажен простор уште поуспешно ја остваруваме нашата мисија на едно место да обезбедиме широка понуда на производи кои ќе го подобрат и разубават вашето секојдневие. Уредете го вашиот дом, деловен простор или градина без да го оптоварите домашниот буџет. Купувајте по најпристапни цени и со постојани промотивни акции. Во нашиот салон ќе ги пронајдете најубавите и најкреативни подароци за секоја пригода. Атва Хоум Центар. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Музика.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. 70% од земјоделските површини во регионов е необработена почва. Во време на инфлација, која е во постојан раст, клучно е да се свртиме кон своето домашно производство. Граѓаните кои се во можност да почнат сами, барем за себе, да си произведуваат храна. Така ќе избегнат високата цена на пазарите, велат земјоделците. Увезуваме храна по поскапа цена, која можеме да ја произведуваме во нашата земја. Производителите на земјоделски култури велат, имаме ресурси за производство на храна, но не ги користиме воопшто. Само во Охридско-Струшкиот регион, дури 70% од земјоделските површини се необработена почва, бидејќи нема кој да ги работи нивите. Земјоделците апелираат до граѓаните во време на инфлација да се насочат кон домашното производство. Граѓаните кои се во можност треба да почнат сами за себе да произведуваат храна, така ќе избегнат високата цена на пазарите, велат земјоделците. Секоја држава што е ранлива, односно неподготвена за да се произведе добар дел од своите прехранбени продукти, своји, таа е многу ранлива економски и политичко на таква држава. Ние досега за шал тоа не знаеме да го искористиме. Цената рапидно се крена во Европа и другите, апсолутно сите други прехранбени производи, посебно земјоделските култури, ке расте цената. И на препорака еве до нашите обични граѓани, многу порано требаше да се свртат малку кон селото. Имаме толку, значи, што се без работа, имат конкретно, ке го знаеме, Охридскиот регион, верувате, некаде околу 70% од Охридскиот регион не е обработена. Дали овошни култури или градинарски култури, барем за своите потреби луѓето, ем ке се рекреираат, и плюс нешто ќе се однесат дома, нема да одат на пазар. Професорите велат младите во трка за подобар живот не сакаат да работат на нива, туку својата иднина ја гледаат надвор од нашата држава. Сите сакаат канцелариска работа во метрополата или заминуваат во странство. Охрид беше град и на туризмот, ама и на преработувачката индустрија. Кога престана преработувачката индустрија, Спасот се бараше пред се, во главниот град, во Скопје, најчесто имаме такви миграции и нормално надвор од градот, од државата. Цените на производите во земјава од ден во ден растат, а граѓаните стравуваат од нови поскапувања, кои стандардно се случуваат за време на великденските празници. Ограничена продажбата на масло за јадење на единично пакување покупувач. Од вчера 13 април на секој поединечен купувач кој ќе купува масло од сончоглед за јадење во трговските објекти во текот на денот ќе му биде ограничена продажбата на мала количина во единечно пакување. Се препорачува да не се дозволува продажба на масло од сончоглед за јадење во големи количини, односно количини пакувани во пакети, објави министерот за економија Крешник Бектеши. Од Министерството ги замолуваат трговците на мало, во случај кога купувач бара да купи поголеми количини на масло од сончоглед за јадење во текот на денот, веднаш да го известат Државниот пазарен инспекторат. Министерството за економија во текот на вчерашниот ден доставило известување до сите трговци, со кое ги известува дека поради значајниот пораст на купување масло од сончоглед за јадење од страна на домашни и странски купувачи во однос на редовната потрошувачка на маслото, се нарушува редовното снабдување на домашниот пазар. За да се одржува тековна состојба на домашниот пазар со масло од сончоглед за јадење во продавниците и да се избегне пореметување од непотребна појава на недостаток на масло за јадење, ограничувањето по купувач ќе важи до 31 мај 2022 година, наведува Министерството за економија. По реакциите за влевање матна вода во Охридското езеро од реката Грашница во населбата Воска, на терен излезе Државниот инспекторат за животна средина. Излевањето најверојатно е последица на зголемениот водостој на водите по обилните врнежи од дожд и топењето на снегот. Ова е заклучокот од вонредниот инспекциски надзор, ново испустите за атмосферските води најверојатно имало и фекална вода од колекторскиот систем. Фекалии измешани со атмосферска вода се влеваат во Охридско езеро.
Граѓани пријавиле за појавата на вливот на грашница во Охридското езеро на платформата на Државниот инспекторат за животна средина, пошто вчера излегле инспектори на терен и извршиле вонреден инспекцијски надзор. Инспекторите од Оделението за надзор во животната средина Пелагониски југозападен регион Канцеларија Охрид на локација кај фудбалското игралиште во населба Воска кај вливот на реката Грашница во езерото констатирале дека од реката се влева матна вода најверојатно како последица на зголемениот водостој на водите по обилните врнежи од дожд и топењето на снегот. Веднаш до фудбалското игралиште има два испусти за атмосферска вода, од кои во моментот на увидот течеше заматена вода, која веројатно е измешана со фекална вода од колекторскиот систем. Исто така направен е увид во препумпната станица во населба Дајан, каде што станицата беше во функција, информираат од инспекторатот. Бидејќи одведувањето на отпадните урбани води е во надлежност на Обштинската инспекција, бил известен овластениот инспектор од Обштина Охрид, кој исто така излегол на увид, а биле контактирани надлежните служби од јавното предпријатие Колекторски систем. Било констатирано дека од испустите за атмосферска вода нема истекување, пошто бил направен увид во препумпната станица во населба Дајан, каде што било констатирано дека нивото на отпадна вода во базенот е намалена. Од страна на стручните служби било изјавено дека има дополнителна на потопна пумпа која автоматски се приклучува. Исто така бил извршен увид и по текот на реката Грашница или Сушица на улицата Железничка при Лепски 15 корпус, каде што водостојот бил значително зголемен и водата била матна, информираат од инспекторатот. Матната вода се влева и денеска. До редакцијата на ТВМ пристигнаа фотографии и допис од граѓанин кој вели дека живее на 200 метри од местото каде се влева Грашница во езерото. Револтирано посочува дека проблемот трае повеќе од 20 години, а она што го гледаме денес и вчера според него е еден од подобрите моменти. Според него состојбата во одредени периоди била и значително полоша. Водата од градскиот водовод во општина Струга да не се употребува за пиење, извести денеска јавното предпријатие Водовод и канализација Струга. Оттаму ги замолуваат сите граѓани да бидат внимателни до следното известување за квалитетот на водата. Забраната за употреба на водата за пиење е поради изведувањето на градежни зафати врз водоснабдителниот систем. Во текот на вчерашниот ден се изведуваа пробните работи во системот за водоснабдување на вода во град Струга и селските средини, каде веќе се извршени 90% од работите со нов цевовод, со 8 нови шахти, измени на азбестни цевки и отстранување на дефектите со цел подобрување на снабдувањето на со вода за пиење во градот и селата. Овој систем понатака ќе се примени и во градската средина и во руралната, со што одсега нема водата која влегува во градот да се пренесува во селата. Туку се дели во првата голема шахта посебно со цевковод ФИ-220 за руралните средини и со ФИ-600 за урбаниот дел. Ова е проект кој се гради со средства од буџетот на Општина Струга. Технички кадар згрижува деца во градинките спротивно на Законот за детска заштита, реагира регионалниот одбор на СОНК. Од градинката Јасна Ристеска велат дека техничкиот персонал помага многу кратки временски периоди од по 15 минути, а децата ги згрижуваат воспитувачите и негователите кои не штрајкуваат. Во Охридските градинки децата се згрижуваат од технички персонал без соодветна лиценца, реагира регионалниот одбор на СОНГ за Охрид и Дебрца. Председателката на одборот Катерина Крстеска смета дека надлежните инспектори од Министерството за труд и социјална политика треба да проверат кој ги згрижува децата во градинките додека трае штрајкот на вработените во образованието, дали тие лица имаат лиценци и образование според Законот за детска заштита. Ирина Милеска, пак директорката на градинката Јасна Ристеска Охрид, вели дека во градинката работата се одвива непречено, а дечињата ги примаат и згрижуваат воспитувачи и негователи. Таа за ТВМ потврди дека технички персонал им помагал на малиот број воспитувачи и негователи при згрижување на децата, бидејќи поголем дел од вработените штрајкува. Но тоа помагање од техничкиот персонал е ограничено на многу краток временски интервал, вели Милеска.
Работиме со намален број на деца, околу 350 дечиња дневно се згрижени во градинката. Поголем дел од персоналот штрајкува, но досега немаме никаков проблем. Поради потребите на воспитувачките и негователките во текот на 8-часовното работење, техничкиот персонал им помага околу 10 до 15 минути во текот на работното време. Јас како директор помагам, а и администрацијата помага. Работата во градинката си тече како и предходно, вели Ирина Милеска, веде директор на детската градинка Јасна Ристеска. Синдикатот на вработените во образованието од понеделникот штрајкува барајќи согласување на платите со новиот законски минималец. Сонки Министерството за образование се уште преговараат со тоа според најавата од синдикатот, штрајкот продолжува се додека не се постигне договор. Охридската подружница на АД Македонска пошта го поддржа штрајкот во компанијата кој започна денеска. 90% од вработените во Охридската експозитура не работат со странки, освен прием и дистрибуција на пратки кои се од интерес на државните органи, судството, полицијата и војската. Бараат усогласување на платите со покачувањето на минималната плата, но имаат и други барања за реформа на компанијата. Вработените во Охридската подружница на Македонска пошта денеска стапија во генерален штрајк. Синдикатот на вработените во АД Македонска пошта бара линеарно покачување на платите на сите вработени во износ од 3000 денари. Штрајкот не е политички мотивиран, туку е производ на револтот и незадоволството на вработените и загриженоста за собствената екзистенција, посебно во контекст на економската криза и намалената куповна мој кои владеат, потенцира представникот на синдикалната организација Тони Матески. Во пошта Охрид, преку 90% вработените се приклучени, што е огромна бројка, на ниво на целата држава е преку 80%. Доста задоволително. Така. Значи целта која што имаме пред нас е многу позначајна од неколку изгубени дневници. Значи, да не шпекулираме, ќе видиме дали ќе изгубиме тие дневници. Усогласување на платите со зголемувањето на минималецот е основно барање, но од синдикатот во оваа прилика ги потенцираат и останатите барања кои подолг период се доставени до управниот одбор на компанијата, а кои се однесуваат на подобрување на целокупното работење на Македонска пошта. Дека бараме измена на постоечката систематизација, нова реонизација која што е стара може би 40-тина години, измена на колективниот договор, вложување, инвестирање и одржавање на основните средства, опрема на доставувачите, заштитна опрема, технолошки возила и така и натаму, Значи, како што реков, тоа се сет на мерки кои што доколку би се превзеле, ќе значат или во голема мерка ќе допринесат до успешна реорганизација и реформа на Македонска пошта, све со цел што е можно поуспешно да се етаблира на пазарот на поштенски услуги. Генералниот штрајк ќе трае до исполнување на барањата и работата со странки ќе биде во прекин, освен за активности кои се од интерес на државата, кои давателите на поштенски услуги мора да ги обезбедат непречено за државните органи. Вработените имаат обврска да обезбедат прием и дистрибуција на препорачани судски пратки, препорачани пратки од безбедноста и одбраната и одредени други препорачани пратки кои се наведени во законот. Управниот одбор на АД Македонска пошта денеска излезе со предлог до синдикатот со кој се нуди да има покачување на платите, но во два наврати. Повисоки плати од 1 јуни да добијат поштарите и шалтерските работници, а административците од 1 август. Донесувањето пак на Законот за поштенски услуги, кој е во собраниска процедура, ќе овозможи да се направи реорганизација и нова систематизација, а со тоа и етаблирање на Македонска пошта на пазарот на поштенски услуги. Интензивна градежна пролет се најавува во Општина Дебарца. Забрзано се привршуваат започнатите проекти, а се работи и на детектирање на нови приоритетни потреби на жителите кои ќе се реализираат оваа и наредната година. Општината чекори кон зацртаната цел да биде препознатлива природна и културна дестинација во регионот.
Во селата од општина Деберца следуваат бројни проекти кои ќе им го подобрат животот на деберчани. Завршена е тендерската постапка од годишната програма за асфалтирање на уличките во Белчишта. Следуваат повеќе градежни работи како што се поправка на оштетената локална патна инфраструктура, најавува Зоран Огачевски, градоначелник на општина Деберца. Оваа инвестиција ќе го подобри транспортот и поврзувањето на жителите со околните села и Охрид. Деновија треба да започне реконструкцијата и рехабилитацијата на патниот правец, обшинскиот пат од село Белчишта до Злести, со обиколница околу Злести. Тука средствата се обезбедени од проектот за локални патишта преку Министерството за транспорт и врски. Волинци пак им кажат збогум на септичките јами. Покрај изградба на локални патишта во општината се привршува изградба на системот за канализација во село Волино. Жителите од овој дел на Долна Деберца ќе добијат современо одведување на фекалните води наместо досегашните септички јами. Во изминатиот период таму градевме канализационен систем, кој што е веќе изграден, но треба само уште еден мал запад со една трета пумпна станица. Меѓутоа, веќе работиме на приклучување на индивидуални приклучоци на домаќинствата на новиот канализационен систем. Од општината очекуваат и повици на кои ќе аплицираат оваа година на проекти од областа на инфраструктурата за меѓугранична соработка. По завршување на проектот за изградба на планинарскиот дом во село Брежани со проектот преку гранична соработка со Албанија, оваа година се очекува повик на кои ќе подготват апликација за проект за прекугранична соработка со Грција. Исто така подготвуваат проект со кој ќе учествуваат во програмата за развој на села и поддршка за специфични потреби од југозападниот плански регион. Продолжуваат акциските сообраќајни контроли. Во текот на вчерашниот ден, при преземени мерки во сообраќајот, полициските службеници од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид извршиле контрола на 12 автобуси кои вршат јавен превоз на патници, при што не констатирале технички и други неисправности. Воедно затекнати и санкционирани се 14 пешаци кои преминувале коловоз надвор од обележан пешачки премин, во Охрид 5, а во Струга 9 лица. Полициските службеници во Кичево затекнале 13 возачи кои во населено место управувале моторни возила со брзина поголема од дозволената. На нив им се и се изречени прекршочни платни налози, информираат од СВР Охрид. Од Општина Охрид ги известуваат сите лиценцирани субјекти кои вршат автотакси превоз на патници на подрачјето на Општина Охрид, дека после добивањето на новата жолта регистарска таблица и соодветната сообраќајна дозвола, потребно е да поднесат барање до надлежните служби во Општина Охрид за промена на изводот од лиценцата за вршење на автотакси превоз на патници. Барањето може да се подигне во архивата на Општина Охрид или на веб страната на Општина Охрид. Во прилог на барањето потребно е да се достави следната документација. Оригинал важечкиот извод од лиценца кој го поседува возилото кое е променило регистарската таблица. Копија од сообраќајна дозвола. Да погледнеме што беше актуелно денес во светот. Русија денеска соопшти дека бродот предводник на нејзината Црноморска флота е сериозно оштетен, екипажот е евакуиран по експлозија за која украински официјален представник изјави дека е резултат на ракетен напад. Руското министерство за одбрана соопшти дека пожарот на ракетниот крстосувач Москва предизвикал експлозија на муницијата, а пренесе новинската агенција Интерфакс. Не е наведено што го предизвикало пожарот, на украинскиот губернер на регионот околу Црноморското пристаниште Одеса изјави дека Москва била погодена од две противбродски крстосувачки ракети Нептун од украинско производство. Москва стана позната на почетокот на војната кога ги повика украинските гранични трупи кои го бранеа стратешкиот Змиски остров да се предадат, но тие пркосно го одбија тоа. Москва е вториот голем брод за кој се знае дека претерпел сериозни оштетувања од почетокот на руската војна против Украина. Минатиот месец Украина соопшти дека уништила брод на Азовското море. Најмалку 123 лица загинаа во поплавите и одроните на Филипините кои ги предизвика тропската бура Меги во централниот и јужниот дел на земјата, армијата се уште ја продолжува акцијата за пребарување и спасување.
86 жртви се регистрирани во Бејбај, планинска област подложна на лизгање на земиштето во провинцијата Лејте, каде се повредени 236 лица според извештајот на градските власти. Десетици луѓе се водат како исчезнати, а и десетици илјади ги напуштиле своите домови и сега се во центри за евакуација. Бурата Мигеј, која стигна до копното во неделата со постојани ветрови од 65 км на час и налети до 80, од тогаш ослабеа, повеќе од 162.000 раселени лица моментално се во засолништа во центрите за евакуација, други 41.000 се засолниле кај роднини, покажуваат владините бројки. Рускиот енергетски гигант Газпром, кој извезува газ од Русија, утринава објави дека продолжува да испорачува руски газ во Европа. Во согласно со барањата на клиентите, денес европските барања се зголемени, соопшти Газпром, додавајќи дека гасоводот што минува низ Украина се уште е во функција. Во пожар во хемиска фабрика во Јужна Индија загинаа најмалку 6 лица, 12 се повредени, изјави денес владин представник за Ројтерс. Тој истакна дека уште во една ваква несреќа оваа недела може да се потврдат повеќе жртви. Снимките од местото на настанот обезбедени од владини представници покажуваат голем пожар при што најмалку 2 тела лежат на пот на фабрика во сојузната држава Андра Прадеш, наведува британска агенција. Засега не е позната точната причина за пожарот, кој надлежните го истражуваат, но можно е да се работи за експлозија на плински боци. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!